Денес во градскиот парк кај Јени џамија со креативна работилница и меѓународна изложба на дописничка кореспонденција Mail Art, работена на тема 500 години од раѓањето на големиот научник и астроном Галилео, започна 18-тото издание на фестивалот Битола Отворен град. На зелената површина пред Јени џамијата во градскиот парк беа изложени уникатно рачно изработени картички од уметници широм светот, кои го привлекоа вниманието на минувачите. Денес започнува 18-тото издание на фестивалот Битола Отворен град. Започнуваме со уметничка кореспонденција, Mail Art изложба, каде што имаме на јавен повик на тема 500 години од раѓањето на Галилеј. Се јавија уметници од сите континенти, повеќе од 40 картички рачно изработени, секоја уникатна сама по себе, доставена во Македонија на оваа тема. Денес тука може да се видат сите картички во Битола. Од една страна, од друга страна, заокружуваме оваа приказна со тоа што изработуваме картички од Македонија на истата. Учесниците на оваа изложба и оние кои се заинтересирани да заземат учество во истата се одбираат преку јавен повик. Јавен повик го реализираме преку нашите партнери на оваа тема, Визант, културниот центар. Тие исто така се занимаваат со алтернативна уметност и комуницираат со уметници широм светот. Така што јавниот повик оди на социјални медиуми, така се информираат преку тие мрежи уметниците кои што се заинтересирани да се вклучат на оваа тема. Оно што е интересно за оваа изложба е тоа што сите картички се стигнати во Македонија по бавна пошта, сите се со поштенски маркици и печати на нив, така што видливо е од кој земји доаѓаат и подпишани се од уметниците од кои уметници се направени. Оваа изложба е со патувачки карактер, ќе има во повеќе градови низ државата, но и надвор од неа. Изложбата да почнува тука и се планира да патува низ повеќе градови низ Македонија, а понатаму нормално преку каналите преку кои што стигнуваше по бавна пошта да оди во други земји. Mail Art е првиот настан со кој започнува 18-тото издание на Битола Отворен град. Следува недела исполнета со бројни и, како што велат, уникатни настани, а утре во летната сцена во Младинскиот културен центар во Битола, со почеток од 21 часот, ќе се одржи мултимедијален настан со актерот Маријан Ѓоргиевски.